Hai sta cieca così. Dopo vie. Koku godini imaš. Danadesa. Kaj si rodena? Sada Buf. Buf, Lerinsko, Makedonija? Ja. Vojnička Makedonija, ja. Ti ko beše mala, zborvaše makedonski doma? Ами не знав ни дури не знав ни за грци на школе. Да се учиме грци, се зборував тоа што се не одам на школа, не учиа грци, ама кога се греф на школата, не велија да не зборуваат и чужи јазик. Да бам ке стое дома да велите калимера калиспера. Ама ти беше македонка секој пат. Македонки, и тие не рекараја и дома. Македонци си тоа се држите дене. Не слушал те што лажат. Ама седне ти верваш дека треба да се чува името македонско сеа? Но секој кој што македонко беше не може да ја запрат. Тие турци не го беше не ја запрат сеа. Тие кине такова? Ами ти сеа 90 години уште е крепиш Македонија? Со Кога беше дел траќа, тоа е тие години. Ја го бражав ни калимера, калиспера. И тој ќе не сакаш да да чуја. Се ја ме наш назик да велите да добро се. Ти секогаш знаеш само наш јазик, не знаеш грчко? Не, не кој е на школа? Сигурно. Но наш е кој е на школа, за да не научи да скалите, бара да учиме. Седне ти, сакаш да се смени името на Македонија се? Но. Оти. Ами ние сме македонци, кој може да смени? Току години по Турци да бе. И да ни смена се, овеќе ние сме нас башкари. Кажи ми за пушкарите во Буф, мамо. Кој беа тие? Ами кој изгубија на гражданската војна, кој си се такова да ја почнава... Не се мачи, ке кажи ме друг пат. Да. Окей?